Господине Трајанов, добро дојдовте во прес-центарот на МИА. Благодарам што прифативте интервју за нашата агенција. Во 2007 година почнавте еден проект ДЕКРИ за декриминализација на државата, која тогаш мислам дека не беше прифатена од Груевски и од Маневски. Го актуализиравте тој проект од 2016, од тогаш секоја година чинам ја најавувате агенцијата за борба против тешките облици на организиран криминал и висока корупција. Какви ингеренции ќе има агенцијата, колку ќе бидат поразлични од оние на МВР, на Дирекцијата за финансиско разузнавање, финансиската полиција, УЈП, АНБ и Агенција за разузнавање. Можете ли да ги појасните клучните ингеренции на агенцијата, кои ќе бидат решението за корупција во државава? Прво, значи тој проект е исклучително добро подготвен, компониран, направени голем број анализи компаративни. Тој проект доби широка поддршка од земјите членки на Европската унија. Дури Холандија најави да поддржи имплементацијата. Тој проект беше доставен до сите држави во Европа. Многу држави го преземаа. Значи, тоа е проект за декриминализација на државата. И вакви агенции формира и во Србија, во Босна, во Црна Гора, во Хрватска, во Англија и во многу други држави. Што е работава? Се покажа досегашните институции се партизирани. Значи, со нив раководат партиски луѓе, тие што ги поставува партијата. Тие не се отпорни, не се имуни на партиските влијанија, не се отпорни на бизнис влијанијата, на коруптивните процеси што се случуваат во државата. И затоа ние предлагаме агенција независна, каде што директорот ќе го поставува борд од 12 или 15 еминентни, почитувани луѓе со интегритет, од професори од Универзитетот Свети Кирил Методи. Предлагаме да има невладиниот сектор представници, од медиумите, се разбира ќе има представници од други институции, од Државната комисија за спречување корупција, еден представник од обвинителството, од редот на адвокатите и од парламентот да има двајца, еден од позиција, еден од опозиција. Значи, тој борд ќе има улога да го поставува директорот, се разбира транспарентно преку јавен конкурс и да врши контрола над работата на оваа институција. Ќе биде институцијата заштитена од било какви политички и надвршни влијанија, затоа што директорот ќе биде самостоен, ќе располага или ќе има во оваа агенција најмногу до 50 на лица со посебни права и овластувања, овластени службени лица, ќе ги имат сите полициски овластувања, ќе се избере кадрот од постојните институции, тамо ќе се намалува вкупниот број на вработени, исто така ќе се одзема дел од буџетот и тука ќе се компонира таа институција, без да имаме дополнително проширување на бројот на работни места, условно кажано во администрацијата или пак запаќање на нови средства од буџетот. Од постојните, што би било да речеме, имаме многу добри експерти во Државниот завод за ревизија. Може од таму да се земе, бидејќи таа може би единствена институција која директно не работи на откривање на криминалот, таму работи стручно и многу нивни анализи укажуваат дека каде има недоследности, незаконитости, вклучително и можни кршења на законите. И има исто така и во Министерството добри кадри, во Агенцијата за разузнавање, претпоставам во финансиско разузнавање, управа за јавни приходи, треба да има мандат, можност директорот да направи таков состав што на вистина ќе биде и високо стручен и отпорен на било какви влијанија. Ќе ги открива, значи оваа агенција ќе открива тешки кривични дела од така наречениот организиран криминал, каде што се вклучени носители на високи функции и носители на друг организиран криминал, или како што викаме сега модерно, висока корупција. Ќе открива, ќе работи на нивото откривање, документирање, ќе поднесува кривични пријави, тамо каде што ќе утврди или ќе детектира имот стекнат на криминален начин или надвор од приходите на носител јавна функција, задолжително ќе предлага конфискација. И исто така ќе предлага
мерка забрана на политичко действување. Да не може повторно тој со огромниот капитал, ако не му се открие, по некоја година пак да се врати во политиката и повторно да се вклучи во корупција. Значи, натаму ќе може да ги координира активностите на овие 6-7 институции, тогаш кога има потреба за координација. Сега има ревалитет, има криење на информациите за себе, без да има некаков ефект на крај. И што е така многу клучна работа. Тоа како што FBI го работи во Америка, кога ќе добие информации дека во некоја институција задолжена за откривање на криминалот има конкретен случај, но не се работи на негова, да речеме, документирање, таа ќе може да го преземе. Да. Има информации за некој криминален тендер или каде што има корупција, почнала управата за јавни приходи или финансиска полиција и застанала затоа што се јавил председател на владата или некој друг, вика оставете тамо, државен интерес е тоа да не го чепкате. Ова институција ќе биде самостојна, ако дозна или некој ќе пријави од тамо, ќе ја биде рече, нас не блокира, дајте го сега, тој предмет ние ќе го сработиме. Тоа е во основа, треба тие да бидат добро платени, да бидат отпорни на влијание, на било какви можни влијанија, и таа треба да работи. Јас нема да се загрози работата на други институции, тие имат и натаму многу да работат, но овие тешки случаи, каде што треба да се користат посебни истражни мерки, каде што треба истреност, силна посветеност, оперативност, значи знаење, умешност, вештина, за да се дојде до тие информации и докази, оваа институција тоа ќе го работи. И мислам дека ако така се постави, дека претпоставам ќе има успеси како што има успеси ваква институција во Англија, но бидовме и во Босна имаше големи активности ваква институција, тоа е исто така во Србија, во Хрватска. Како може сите држави, повеќето од нив во суштина да го прифате како проект за борба против корупцијата, криминалот, само кај нас се блокираше носењето на еден ваков законски проект. Имаше иницијатива од моја страна, се формира работна група во владата, кога беше председател Никој Груевски, Маневски раководеше, но добил насоки да не се подготвува законот, да се развлекува и така. Бидејќи таква институција, условно кажеме, ги загрозува сите. Не може да прави таа селекција, да прави селекција. Ако некој направи криминал, треба за тоа да одговара и нема кој друг освен ако нема некоја институција задолжена за откривање на криминалот, тоа да го сработи. За сега, за жал, криминалот или големи случаи открија медиумите, новинарите, невладиниот сектор, истражувачка мрежа и така натаму, но не институциите кои што таму има илјадници луѓе вработено, примат огромни плати, а ефект нема. Не заради нив, ради тоа што со тие институции раководат поставени партиски војници кои што работат само по насока директива на партиите што се на власт. Односно овие ингеренции што ми ги спомнавте пред малку за новата агенција, чунам дека антикорупцијска ги има голем дел од овие ингеренции. Нели може таа да го преземе овој товар, значи, дури со трансформирање во агенција? Комисијата за спречување на корупција е дефинирана со само нивната друга задача. Значи, правенство на суден интереси, таа е сега исклучително добро поставена и работи, но нема завршница, таа нема полициски властувања, таа не може да работи на откривање, на користење на посебни истражни мерки, да собира докази, многу тешко. И што е најважно, никој не постапа по нивните барања, предлози. Ние во законот пишуваме, оваа агенција ќе постапа по сите барања на Комисијата за спречување на корупција, кога се работи за тешки кривични дела. И второ, ние предлагаме представник од Државна комисија за спречување на корупција да биде во бордот, во управниот одбор на оваа агенција, да има директно влијание, да може тоа што како законски надлежности што ги има, тогаш кога ќе открие криминал, тоа не може докрај да го сработи, бидејќи нема механизми, нема за тоа овластување. Ќе го префрли на оваа агенција и мислам дека
тоа ќе функционира. Треба да се отвори расправа и за Државната комисија. Таа има многу формално правни врски. Од иматата состојба да следи, па приувување, па вработување, па и така натаму. Замислете колку советници имат тие кои ќе достават сите прашалници, колку членови на управни одбори има во државата, па колку други носители јавни функции. Тоа е еден огромен материјал и кажете од каде да почне, освен повторно ако нема некој случај што ќе се издвои во јавноста да она да може да колку толку да го сработи. Но тука има оперативна истрага од една институција квалификувана со професионалци од висок калибар кои што знаат и умеат како да се сработи и да се подготви кривична пријава. Малку околу предлог законот би сакал да прашам, предлагате во делот за вработување да има полиграфско тестирање за вработените, за новите вработени. Значи ваков пример има чинам во агенцијата за разузнавање. Немат полиграф. Не со Анаба нема лица во за разузнавање, не знам таму дали има да, дека мислам они треба новите вработени на полиграфско тестирање да поминат. Можете ли со еден пример да појасните кое би било прашањето за тестирање на еден ново вработен во таа агенција? Полиграфското тестирање е навистина сложен процес. Не, тоа навидам тоа е лесно, меѓутоа од прашања, еве едно да дефинираме прашање, да речеме дали тој е подготвен да манипулира, да лажи и така натаму, да речеме ќе го прашат, не знам сега дали имате сметка во грчка банка, условно кажано. И сега тој ако има ќе излаже и ќе го фати полиграфот дека лаже, дека не ја кажува вистината. Или друго прашање, било какво. Значи, тоа е или сепак доволно само дека е полиграфско тестирање па ќе влее стравка и не би конкурирал некој што има некакви задни намери. Тестирањето треба да процени практично личноста, дали е стабилна личност, дали можете на него да се ослоните како добар оперативец да биде или не. Тоа е еден главен предуслов за да изградите поправилна оценка дали е за во агенцијата да влезе или не. Но сепак тоа е сложена една постапка околу тестирањето полиграфско и тоа ќе го ставиме прашање да го дефинират и да го спроведат експерти. Споменавте и предлагате во законов платите на директорот, заменик директорот, вработените со високо образование на работни места со посебни правни овластувања да изнесуваат 5 просечни плати остварени во Република Северна Македонија. Колку ќе изнесува таа плата, ако се знае дека според статистика, пример во октомври 22 просечната е 33.000 денари? Па, знаете, тоа ако биде бруто платата околу 150.000 денари, дел ќе се одват за придонесите што ќе се наплаќат и дел ќе има. Идејата е да биде минималната плата околу 2.000 евра. Значи нето плата што ќе добиват. Со тоа што предлагаме да може за 30% да се зголеми или да се навели. Така да кога ќе се прави сега на тие што ќе бидат почетници, веројатно помали плати ќе добијат, ќе имат време за обука, на тие што се искусни носители на, да речеме, сметате дека тоа ќе намали корупцијата? Лидер на некој тим што ќе работи, тој треба да мислам дека затоа ќе се проучат луѓето што ќе работат, но ако имат добри плати, поголема е гаранцијата дека поотпорни ќе бидат но не на било каков вид на влијание, но сигурно дека не е тоа основниот критериум. Тоа кажува други, СЕО има високи плати. Затоа викам, тоа е еден од елементите, но мора да се процени, да се провери личноста. Ние избравме јавен обвинител без соодветни анализи, проценки од основно обвинителство кој што апсолутно не бил вклучен во откривање на вакви тешки случаи. Човек треба да биде испечен за оваа работа и со висок интегритет, човечки интегритет. Во спротивно, ако се корумпира, тогаш нема ништо. Знаете, ако дојдете вие до информации за криминал на големи компании, таму се работи за милиони евра, било што и сега многу лесно може да се договорите таа работа да тргнете на страни за тоа да примете пари. На такви луѓе да не размислуваат дека можат
преку оперативните информации, како што беше случај тоа, да се создават огромен капитал. Тој што сака да има многу пари, нека работи бизнес, нека се покаже во таа фела, тамо нека води таа борба и нека добие независно какви приходи ќе има, ако му се легални, ако си ги плаќа даноците, нека зима пари. За многу пари нема во државна институција простор. Освен ако тргнеме по логиката дека најдобра професија во Македонија да бидеш председател на влада и ќе станеш најбогатиот човек. Мислам, тоа не треба да важи за агенцијата, напротив, таа треба да работи на откривање, докажување на носители на јавни функции кои се вклучуваат во тешки облици на организиран криминал. Во оценката за состојбите во државава во предлог законот и причините за донесување на ваков закон велите дека отсуствува политичка волја за ефикасна борба против криминалот. Ова го цитирам баш од тоа. Дека не функционира имунолошкиот систем на државата, а последици на сето тоа е целосната ерозија на институциите во држава. Според ова ваша оценка, ќе има ли политичка волја од власта за донесување на... Значи, оваа оценка ја напишав 2005 година. Кажете дали има некакво поместување во позитивна насока во борба против криминал или во меѓувреме преку криминални активности со злоупотреба на власта создадовме, значи, како да ви кажам, богати луѓе на стекнат криминал на незаконен начин. Има информации, луѓе со милиарди евра извлекли од оваа држава, нивни фирми, компании по 2 милиарди на стекнат капитал на незаконит начин. И никој од тие не одговара. Знаете, криминалот стана некаква вредностна категорија, а не зло со кое што треба да се справиме. И тоа кажав, не може, и тоа го пишувам исто во овој дел, не може овој народ да создаде толку колку што власта може да растури и ограби. Тоа е проблемот. Значи, ние се работи за еден октопод, за една широка криминализација на државата и немаме систем тоа да го прекинеме. Сега, помошта што доаѓа од Соединетите Американски држави, таа е исклучително битна сега, но уште поважно е дали ние навистина ќе изградиме систем за окружен, ефикасен систем, кој што на ефектен начин ќе се справува со корупцијата и криминалот во државата. Без тоа ќе останеме без држава. Корупцијата полека, но сигурно ни ја нагризува, ни ја јади државата. Тоа е многу важно прашање како и на кој начин ќе се поставиме ако сакаме да се создадат услови за создавање на нови вредности за младите да останат овде во оваа држава. Дел сте од владеачката гарнитура, имате ли поддршка од најголемата политичка партија? Че законот за Агенција за борба против тешки облици на организиран криминал и висока корупција е подготвен. За неколку дена ќе имаме јавна расправа, трибина, на која што ќе има врвни експерти, ќе ги кажат своите ставови и после тоа ќе го доставам во парламентот. Се разбира дека ќе прифатиме сугестии, новотехнички можеме некои решенија се доработат и ќе отвориме расправа во парламентот. И тие што сега веројатно се залагат за борба против корупцијата и така натаму, ќе видиме како ќе гласат, како ќе се произнесат. Има некаков коментар од владеачката партија дека немат баш верба во тие институции, а тоа сега претпоставам ќе ги подготват партиските експерти да тврдат дека тоа е надвор од уставот, дека тоа е нова институција, нови вработувања, нови трошоци. Ја кажав што значи тоа. Нема дополнителни трошоци, нема проширување на бројот на работни места, значи ќе се закинат од постојните институции и кадрот тамо ќе се влечат, но исто така и средствата ќе се алоцират, ќе се тука финансира функционирањето на нова агенција. Така да ќе видиме, ќе биде таа расправа интересна и ќе видиме како партиите ќе се постават. Тие партии што ќе наоѓаат забелишки што ќе даваат на околу законски решенија, тоа значи дека сакат да го обструират
процесот, постапката на носена на закон и формира една ваква силна државна институција која што ќе биде самостојна во откривањето на тешки кривични дела. Никаква друга ингеренција или власт нема да има таа. Само да открива криминал. Со оглед на тоа што покрај пратениците од власта ќе треба и пратениците на опозицијата да ги убедите да го донесат. За сите важат. Овие сугестии важат до сите. Следната недела ќе биде доставен во парламентот во парламентарна процедура законот. Посебно од опозицијата очекувате некои дополнителни прашања затоа што велите дека овој закон е од причина што изминатите 32 години владеачките гарнитури не изградија јасен политички став, не преседува ништо за искоренување на организираниот криминал. Меѓутоа и вие голем дел сте дел од власта, како пратеник, како министер за внатрешни работи. Дали како ќе се иземете пред нив, пред опозицијата, посебно доколку дојдат такви прашања и дека и вие сте биле дел од власта, а имало криминал? Јас кога сум бил на власт, кога сум бил министер за внатрешни работи, претhodно подсекретар, значи тогаш кога најавив дека во Македонија има појавни облици на организиран криминал, имаше силни напади и ме смени од позицијата. Бара во рокот од 2 недели да го докажам криминалот. И отворив 32 случаи на тешок облик на организиран криминал. Не беше до тоа, ме тргна мене од позицијата на подсекретар и така натаму. Кога бев министер за внатрешни работи, се паднаме во исклучително тежок период. Тоа беше војната операција на НАТО против Србија, против тогашна Југославија, бидејќи беа заедно со Црна Гора. И покрај тоа, прво еве што направив, без разлика од оперативни информации, се она што беше пишувано во медиумите, задлужив тим да ги проверува тие информации, да почнат да работат. И ние, колку што дозволуваше тогаш време, работевме на тоа. И јас, ако останев до крај, се она што беше како информација добиена, ќе расчистив до крај. Меѓутоа, проблемот е тоа што ако си министер за внатрешни работи, те препознават како наш човек и ти не треба да ги отвараш актуелните случаи врзани со корупција и криминал. Ги отвори прашањата и предложив да се забрани транзит на цигари преку Македонија, од Македонија за Црна Гора. Донесоа заклучок на владата, Министерството за внатрешни работи да не го следи и попречи транспортот, транзитот на цигари. Да се тргне од таму, да може царината, односно директорот на царината и сите тие други што беа таму, слободно да можат да работат, да заработат огромни суми на пари. Така не се работи. Затоа јас барам институција независна, самостојна, да не зависи нити од определбата волјата ни на Павле Транов, ниту на било кој. Да се работи, значи, посветено, многу да се работи и ќе има резултати. Така да, проблем е што кај нас и вербално не се залагат. Сега, последно е ова сега, да речеме, министрите на актуелната влада, до вчера никој не спомнуваше дека има борба против криминал, дека има криминал. Кога Соединетите американски држави најавија борба против корупцијата и го слушам, господинот Бујар Османи не ми се верува, дека криминалот во Македонија навлегол во сите пори, дека така. Па каде бевте вие до вчера? Каде е вашата партија во таа да речеме криминализација на државата? 20 години сте на власт. Никош не рекле дека ќе се борат против криминалот. СДСМ не го спомнуваше прашањето околу корупција и криминала. Сега и тие започнаа да зборуваат тоа. И затоа викам дека помалите партии имат помало влијание на носење на круцијалните одлуки. Уште помалку влијание имаме ние да притискаме некои од директорите, министри да работат поефикасно против корупцијата. Бидејќи тешко се минуваат работите во државата, не сега да се донесе закон за една изборна единица, да се промени структурата на власта, на партиите што се на власт. Еве, еден чекор да направат во прилог на тоа, да се формира една ваква независна, самостојна, стручна
институција. Доколку ова го донесат, дали ќе отстапите од една изборна единица или? Не. Тоа Значи, тоа е системско барање околу тоа Македонија да биде една изборна единица, затоа што еве колку години, 30 на години се менуваат двете партии. Имат монопол над изборните правила. Имат законски решенија кои што ги фаворизират 4 партии, 2 од власта, 2 од опозицијата, монопол на парите, на медиумите, имат системска предност. Не можете вие да учествувате на трка на 1000 метара, ако противниците ваш, да речеме, не противниците, што да имат предност да тргнуваат тие да стартуваат од 500 метра, кога ќе стигнете вие на целта? Секогаш ќе бидете меѓу последните. Законот за една изборна единица ќе одржи реалната слика во државата, која политичка партија каква подршка има. И мислам дека на тој начин повеќе пратеници, повеќе партии ќе имат влијание во носењето на одлуки. Еве, јас сега немам механизам да ги условам со мојот глас да го донесат законот. Ама ако има 15 пратеници, ќе им речам или ќе го донесе законот, или ќе падне владата. Зборам, такви условувања може кој е во интерес на државата. Инаку, навистина не сакам да се пазарам, да се договарам, сакам принципијално да го поставам прашање во парламентот, ќе ги слушаме сите размислувања, има простор да се доработат некои решенија, но главната идеја е околу формирањето на нова агенција. Прашања сврзани со работниот однос, од дисциплинска одговорност, тие се преземени практично од постојните решенија, тие може да се менуваат, може таму да има и недостатоци, сум подготвен да прифатам корекции, но главната идеја е да се формира ваква независна институција, околу тоа немам намера со никој да правам компромиси. Ви благодарам за интервјуто. Благодарам и на вас.